каква кампања, малце полева, ама не баш многу. Лоша, тешка ќе биде борбата. Ама... Ти има сопки, ти има сопки. Ти има и неправилности, ти има и се. Ти има и вредјање. То не е во крвта нас да вредјаме, да мало уживаме некој. И фамилии се. Навреди колку сакаш. Како и секоја година, мислам дека и оваа година кампањата ќе биде валкана, дека ќе паднат тешки зборови од сите засегнати страни. Истина, да ви кажам, често го слушам комуникологот Бојан Кордалов, тој најубаво тоа може да го објасни, но во секој случај не очекувам дека ќе биде убаво. Лоша. Во кој смисел лоша? Се критикување. Мегусебно критикување. Вие? Исто. Валка на кампања, мегусебно критикување. Со навреди. Позитивна. Тоа е најважно, да биде позитивна. Да не види ко до сега шо слушавме. Долго време. Исто и е така. Да биде се во ред. Мирна кампања, нормално да речам. Да така. Нема да. Да, да, да. Толку сакаме. Толку сакаме. Да. Да. Незгодна. Ао да речам, Балкан. Од сега па што едните ова, едните крадат, другите крадат и никој. Од таква не носат во таква да не за кој да гласаш. Како и секогаш, Валкана, дали од едната, дали од другата страна, али